Ау, са вече почна. Удио е поне знам по кой покушай, ама не знам, не е добро. Добре да сте дошли на видео на Енди канал, така още гледа денес как я снимаме Банана and Sprite Challenge. Първо трябва банана да каснам, а после да се напиям от това спрайтов. Нема реклама, сори. Доколко сакате, пишете на инста Endy_Vera за спонзорство. Но на мене никой не ме спонзорира. Мене тия субчинята 10 денари не ме спонзорират. Чим дека много ми барате као quality контент, шеф и я да почвам с някой си quality контент. Чим да не снимам надбро контент, некой влогов интересен контент, да решив дома, ама челенджи да правя. Очекувайте още много челенджи, ки биде удио. Интересна случка, право да кажам, извинете вака шо ве замарам, но мора сакам по-дълго видео да извадам. Дека телефонът ми се пунеше, го ставим спрайтов у фрижидер, у замръзнувач, да не се стоплен или дека обично не пием топло. Заборев да го извадам, сега го вадам соков, гледайте, не знам дали ке се гледа, ама се замръзна. Малце се отмръзна, ова беше буквално како све замръзнато. Я да не довлекувам много, се значи шо е финтата. Вземам малце банана и пием от това. Имам правено порано на друг канал. Видеото никад не излезе, тоа е ми беше како тежко, затоа што на вистина ми се лошеше. Я да не довлекувам много. Бро, вземаме банана, ама каква банана, пазите. И аз съм селяк много нормално, чише ке пием. Цар. Доколко сакате по-интересни видеа, поддържате го ова видео, доколко сака да по-интересна видео. Ова видео нека собере 40 лайка и ќе правам цимен. Очекувайте много по-интересни видео него што бе. Сега за сега ништо не осеќам. Реален ќе видам. Удиме втор пат да видиме. Та веќе почна. Најзбурно, не фейкам. Не викам ништо, пробајте сами. Не виждате да станува лошо. Гледайте уште колку само банана имам, а веќе почна да ми се лоши. Не знам што ќе се случи понатаму во видеото. Ау, не знам дали ќе издржам. Веќе почна да ми се лоши. Добро, барам прегледи, ќе се извадам ако повратам. Се надам дека ќе издржам. Ще малци мам, а не земав ништо што ме ако повратам. Е баш тоа што може ќе снимам видео, на тврзо тоа што ќе ми избрка до дома, тоа е сигурно. Гледайте за колку уште малци ми остава, не знам дали ќе можам. Мислам дека уште малце ако се напиев од спрајтов, долго ќе беше. А Дракче, Марче, Кристијан и Никек се номинирани. Се надам дека ќе го исполнат тоа, ебим контенти за нив. Сепак тоа ќе ви се за видео дека на 40 лайка ќе правам со цимет. Следуваат многу погоди видеа. Сабскрајбнете се. Фоната ми листа Endy_Vera. Во видео ќе биде поздравен. Овој човек тука. Доколку сакате и вие да видите поздравен во новото видео, коментирайте во коментари хештег Endyzona. Ја нам ништо друго да кажам. Ние се гледаме наредна прилика. Рапа, па. Не копирам брат, туку фул здрав.